спортисти што го има, туку тоа ќе биде дефицит на светско ниво, за сметка на помалото производство на тие продукти што ни требат на нас. У моментот проблем очекуван што би можеле да го имаме е проблемот со контрастот. Значи, тоа се контрастните средства за снимање на компјутер и на магнетна резонанца. Значи, тука залихите ни се на долна граница, но според добавувачите и тие немаат залиха, бидејќи и самиот производител не работи со тој капацитет што е работел порано. Така би апелирал до матичните лекари и до специјалистите, нели, од тие непотребни, ако може да се пролонгира за контрастното, да добиват добавувачите, да имат контрастни средства, тога нема да има проблем. Неофицијално со добавувача во Македонија што е за контраст, се надеваме негде 21 мај да добие, нели, тоа и на него му е ветено од фирмата производител на контрастот што е на светско ниво. Како ќе се решава проблемот со латексните ракавици, со Видите, сега сите болници имат некои залихи, значи ние имаме залиха за, пример да кажеме, месец, два. И се надеваме, нели, таа криза да се преодолее за месец, два. Сега натаму, ако не се преодолее, нели, не дај Боже, ќе видиме, ќе правиме некоја реорганизација, значи по другите болници кај што ќе има залиха, а не ги користат, би се било, нели, да се регионализира у центрите кај што има потреба. Нели, но се надеваме да не дојде до тој чекор. Ама пак може да се очекува таков проблем. Да, а контраст, што велите, за колку има, имаме ли ние доволно тука, за колку снимања може? Во моментот, значи, имаме снимање и го чуваме, значи, за итни случаи. Повеќе сега тие што се за контроли, што треба да прават снимки со контраст, би сакал, нели, да се воздржат овие недела-два, недела-две, додека не видиме со производителот како ќе се одвиват работи. Значи, за итни пациенти ќе има, нема да има за тие контроли, што се. Нели, тие не се итни, значи тие можат да почекат две недели. Е, сега, итни као итни, ние имаме залиха за итни и мора да имаме за итни, бидејќи сега не знаеме на итно кој ќе му притреба, не дај Боже, на нас ќе ни притреба. Така да, тоа го имаме. Доктор Кети. Се убаво.